Нема договор на денешната собраниска координација за тоа кој ќе ја води утрешната конститутивна седница, според Илија Димовски од ВМРО ДПМН. Седницата на која треба да бидат верификувани мандатите на претениците треба да ја води Трајко Велјановски. За СДСМ, седницата треба да ја води најстариот пратеник. Ставот 2 од членот 9 е поврзан исто така и со ставот 1, во кој што говори дека доколку досегашниот председател не ја свика седницата на собранието, ја свикува најстариот пратеник и ставот 2 регулира дека тој пратеник што ќе ја свика седницата, тој председава со неја. Значи, ако е во услови на свикување од страна на најстариот пратеник во собранието на Република Македонија. Се поставува прашањето што ако Трајко Велјановски денеска не е пратеник, тој нема да може од дома да го донесе за да председава со конститутивната. На Беса и е седно кој ќе заседава со седницата. Утре ќе има, ако има дискусија околу тоа, ќе има можеби толкување, секој ќе го толкува деловникот како што мисли дека е така. Некој вика, значи тие што им одговара Трајко Велјановски да ја води, сигурно така ќе го толкуваат, други ве поинаку. Нас ќе видиме како ќе се договориме, така не е проблем. Најстариот пратеник е Бранко Мануиловски од ДУИ на координацијата БЕА. Талат Џафери од Демократската унија за интеграција, Весел Мемеди од Алијансата за албанците. Иако поканети, представникот ДПА не дојде. На координацијата било договорено и која пратеничка група каде ќе седи составот на верификационната комисија. Прашањето кој ќе биде новиот претседател не било отворено.